Спојувањето на Агенцијата за национална безбедност и на Агенцијата за разузнавање, што го најави премиерот Христијан Мицкоски, најверојатно ќе се случи на крајот на годинава. Иако самата најава предизвика одредени реакции за тоа дали на тој начин може да има безбедносен вакуум, сепак експертската јавност смета дека тоа би било добро решение. Професорот на Факултетот за безбедност Ѓорче Стојановски вели дека такви примери има и во други држави, но клучен фактор е таа реформа да биде изведена професионално. Но сега пред новата влада мора да биде разбрано е дека кога ќе се влезе во процес на реформи, тие треба да се направат целосно. Затоа што најчесто досега се случува реформи кои што ќе тргнеа до некаде, меѓутоа не се комплетира. Тоа особено можам да го потенцирам претходно кога се издвои Анаба од Министерството за внатрешни работи, каде што се направија добри решенија, меѓутоа не до крај, и особено во делот на надзорот и контролата, и внатрешната и надворешната, која што од некои причини не се случи со Законот за национална безбедност. Премиерот Мицковски деновиве рече дека спојувањето на безбедносните служби ќе се случи во наредниве неколку месеци, но не прецизираше кој ќе биде во раководните позиции, особено по смената на првиот човек на Агенцијата за разузнавање Рут Муслиу и неговата заменичка. На ова реагира од Европскиот фронт за тоа дека во Агенцијата за разузнавање нема застапеност на албанците во раководните служби, особено по именувањето на Ивана Стојановска, за која беше речено дека таа е поставена, иако не ги исполнува потребните услови според Законот за Агенцијата за разузнавање, а други кандидати се одбиени и покрај тоа што целосно одговарале на дадените критериуми. Од коалицијата вреди на ова тогаш одговорија дека по реформата нивниот предлог за заменик директор во Агенцијата за национална безбедност ќе биде и заменик на интегрираната разузнавачка служба.